Зад мене, како што може да видите, се отвора првата барокна сендвичарница во Скопје, веднаш до хотелот Holiday Inn. Внатре во киоскот се поставени елементи за подготовка на брза храна. Првата фирма која ќе работи е сендвичарницата Tetex Burger. Вклучените светилки го најавуваат отворањето на првата барокна сендвичарница во Скопје. Во киоскот до хотелот Holiday Inn се поставени фритеза за помфрит, фрижидер, респиратор, лустер. Сендвичарницата најверојатно наскоро ќе биде само официјално отворена. Граѓаните се уште не знаат што представуваат овие мали објекти низ главниот град. Повише ми личи мене на некој црковен објект, на саден, нема навреден, на манастирче, на пола џамијата, долниот дел, ово, она. Не ме асоцира на киоск. А прво мислев дека ќе биде продавница за сувенири, за нешто. Ама не. Многу почнаа да прават објекти, тој што викаме ние барок, кој е 1600 година, и тоа многу ова не личи. За мене го нарушува имиджот на градот. Не ми се свига тоа што ќе се отвора тоа. Има многу сендвичари. Нема тоалет приметив. Каква сендвичара ќе биде кога работениот не може да иде до ВЦ? Тоа ме интересираше мене, мислам, вака убаво е сега стилот, каков сака нека си биде, значи секој си има свој стил. Меѓутоа, ако нема човек од каде иде во ВЦ, како ќе работи таму? 8 до 10 сати на работа. Цела година барокните сендвичарници во централното градско подрачје се уште не се во функција. Надлежните институции си ја префрлаат топката за нефункционирањето на малите киосци. Едната сендвичарница, поставена на сквер Јадран спроти пошта Македонија, се уште не е отворена, а е веќе оштетена. А пак другата е поставена на улица Македонија, веднаш до споменикот на мајка Тереза, на која се уште се работи. ТВ-21 ги праша надлежните за официјалното отворање, но оттаму молк. Од град Скопје вела дека сендвичарниците се под надлежност на Министерството за транспорт и врски. Од ова министерство пак ни рекоа дека ги продале на приватна фирма. Во неколку наврати, Министерството за транспорт и врски во 2013 година продаде градежни парцели со површина од 8 метри квадратни. Инаку, идејното решение за сендвичарниците и трафиките го изработи архитектот Жарко Чаушевски. Во деталниот урбанистички план Мал Ринг има 20 локации за вакви објекти.